Последните одлуки на владата од 23 јуни за тоа дека сѐ уште не смеат да се одржуваат свадби беа дополнителен удар за сопствениците на угостителски објекти наменети токму за тоа, организирање свадби. Александар Санев, сопственик на еден од тие објекти во Штип, Астибо Плаза, истакна дека во изминатите месеци имаат големи загуби. Сите закажани свадби се откажани, а поради стравот од мерките за заштита, најави за нови свадби нема и не се знае до кога ќе е така. Во меѓувреме, Санев истакна дека веќе со последните сили се обидуваат да го задржат персоналот, и тоа делумно од сопствени средства, но и од помошта што владата им ја даваше. Ситуацијата со пандемијата е сериозна, токму поради неизвесноста што сопствениците на угостителските објекти не знаат како ќе се одвиваат настаните, дали да ризикуваат и понатаму, да чекаат условите да се сменат или да преземат ригорозни чекори, кои најлошо ќе се одразат на нивните вработени, да останат без работа, без егзистенција. А тоа е нешто на кое не можат да влијаат како поединци, бидејќи сѐ зависи од одлуката на владата, која, како и досега, одлучува на основа на мерките предложени од Комисијата за заразни болести.